Во Народниот театар Гевгелија вчера заврши манифестацијата на Смоквијада 2021 година со прогласувањето на победниците, најдобрите екипи кои поради COVID-19 пандемијата го подготвија во домашни услови слаткото од смокви. Веќе 15 години поред, традиционално се одржува Смоквијада во Гевгелија, каде што улиците се преполни со неодоливиот мирис на варено слатко од смокви. Па, да ви кажам, за нас, како прва година учеснички, беше многу возбудливо, од друга страна и, како да кажам, уплашени од тоа дека дали ќе го погодиме слаткото и така како тоа се ќе се одвива, меѓутоа се беше во најдобар ред, протоколите беа запазени, сите си варевме во своите дворови и така исто и прогласувањето беше строго по мерките. Меѓутоа, да беше до година, се надевам дека ќе биде подобро и на отворено како претходните години кога се организираше Смоквијада. Ние ем прва година сме учесници, ем го добивме првото место. Се надевам дека ќе се промине во пракса и в наредните години. Имено, на овогодинешната Смоквијада беа пријавени 10 екипи, составени од по два учесника. Традиционалната 15-та по ред Смоквијада е финансиски поддржана од Општина Гевгелија на листата со одобрени проекти и манифестации во програмата од областа на културата за 2021 година.